А сега продолжуваме понатаму, ќе се обидаме да ги разјасниме малку состојбите и за оние луѓе кои чуваат домашни миленици. На телефонска линија треба да имам Венера Петковска од Асоциација за заштита на правата на животните. Венера, добро утро. Добро утро. Овој полициски час малку внесе страф и паника кај нас кои чуваме домашни миленици, бидејќи дел од милениците мора да се изнесат во време кога е активен полицискиот час поради физиолошки потреби. Вие константно сте на линија на барања помеѓу властите и помеѓу активистите, односно љубителите на животни. Какви се последните ваши информации? Дали ќе смееме да го прошетаме кучето во време на полициски час? По вчера би се ниле 20 да видат активните на владата. Абсолютно немаше никакви отстапки, освен имаше отстапки за земјоделците. За нас ништо не спомна. Така да најверојатно ќе треба да почитуваме. Јас само сакам да нагласам дека овде не треба да се повикуваме на закон за благосостојба на животни, туку треба малку совеста да поработи. Сепак се живи битија кои што имаат физиолошки потреби, многу едноставно, мислам, нема што тука да се дебатира. Ние не бараме нешто што е нелогично. Туку бараме, не знам, половина час да стават време без разлика во кој дел од денот да се изнесе кучето, ќе носиме со нас лични карти, ако треба, не знам, ветеринарна книжка да докажеме собственост на куча. Не знам што друго би требало да направиме за да ги натираме малку да ја сменат одлукава или барем да ја направат достапна за нас. И сега предвидувањата ваши за тоа што ќе се случува со сите нас во време кога мора да го изнесеме кучето, бидејќи добри предлози имаше дека во за, не знам, временско ограничување 10-15 минути, па може би локацијско ограничување на околу зградите, околу куќите во кои што живееме, бидејќи сепак мора, физиолошката потреба е нешто што мора да се изврши. Дали предвидувате дека ќе не застануваат полицајци или може би па и полицијата ќе има разбирање кога ќе види сам заштитен човек со својот миленик и тоа на многу кус период? Да, предпоставувам, мислам, јас знам дека ќе се излага, мислам, не се ни сумнавам во тој момент, затоа што едноставно се мора. Видете, никој од нас не сака да се изложи на опасност. Мислам, да, дека... не зборуваме за групни шетања, групни прошетки, абсолютно, и дружења. Зборуваме за сам собственик на миленик кој едноставно мора да го прошетка. Да, еве јас, например, лично моите кучиња ги изнесам 2-3 пати дневно и поминувам покрај неколку док парка во моментот на шетање. Можам со гаранција да кажам дека повеќе не се собираат луѓе по док паркови, значи нема групирање, ние едни од други се оддалечуваме. Немаме никаков контакт и треба луѓето да сватат дека после сите истражувања направени заради коронавирусот знаат дека милениците не се тие, мислам, кучињата општо не се тие што пренесуваат, па дури заболуваат од вирусот. И јас верувам дека ќе не застануваат и сакам да верувам во одстапките што може би полицајецот ќе ги направи. Едноставно мора да излеземе. Мислам, има во Законот за благосостојба на животни, член 4 баш тоа го кажува, дека не треба да се дозволи нормално однесување и да не се предизвикува никаква повреда, стрес на животното. Токму тоа го правиме. Сега ние толку многу ги учиме животните да не прават никакви проблеми дома и сега некако научени се на некој тертип на однесување и сега целото тоа, ако им го запреме, самиот стрес ќе си го направи тоа и знаете дека... Да, впрочем, тоа е мачење за животното. ...недозволување на физиолошка потреба дека може да направиме еден куп на здравствени проблеми, вклучувајќи ги тука и откажување на бубрези и ред други работи. Јас само сакам да повикам дека може би аха во теков на денот или не знам влада тако денот пак да си дава дека малку ќе го разгледаат овој момент и ќе бидат малку покоректни кон нас. Агенција за храна и ветеринарство исто очекувам да се преизјаснат за ова. И уште мора да ве прашам за интервенциите ветеринарни, бидејќи можно е да се наметне таква потреба во овој период кога има рестриктивни мерки.
што ќе се случи, имате ли информација? Вие сте предпоставам постојано во контакт со поголем број од ветеринарните ординации низ земја. Да, ветеринарна комора дозволи да се извадат такви дозволи за после 9 часот, ако има потреба од некој миленик да има некаква интервенција ветеринарна. Така да мислам дека секое ветеринарно друштво, секоја ветеринарна амбуланта треба да има поеден што е дежурен и да има таква дозвола. Мислам тоа беше наведено прошлата недела. Благодарам за ова телефонско вклучување. Јас само ќе апелирам до граѓаните да не ги критикуваат активистите, односно луѓето кои чуваат, се грижат за домашни миленици и генерално за животните.